Зошто македонското МНР молчи за содржината на бугарската БНТ 4 која се емитува во Македонија речиси една година? Нема одговор на прашањата на Алфа. Зошто не реагираат и не преземаат ништо за програмата во која македонските револуционери и дејци се претставуваат како бугарски, па дури и се негира постоењето на посебен македонски народ? Но да слеземе на југ, веќе кам Вардарската бановина по тоа време, официјално там живеат Срби. И од владата се прогласија за ненадлежни. Агенцијата за медиуми тврди дека не може да постапува за спорните содржини емитувани од странски канали. Сепак, во Законот за аудио и аудиовизуелни услуги, членовите 45 и 48 укажуваат дека агенцијата може времено да ја ограничи слободата на прием, односно реемитувањето и на странски програми, доколку тие поттикнуваат, меѓу другото, национална омраза и нетрпеливост. Аудио и аудиовизуелните медиумски услуги не смеат да содржат програми со кои се загрозува националната безбедност, се поттикнува насилно уривање на уставниот поредок на Република Македонија, се повикува на воена агресија или на оружен конфликт, се поттикнува или шири дискриминација, нетрпеливост или омраза врз основа на раса, пол, религија или националност. И покрај ова, директорот на АВМУ тврди дека бугарските канали можел да ги контролира само бугарскиот регулатор. Агенцијата нема надлежност да ги мониторира странските канали, а кои што ги реемитуваат операторите во Република Македонија, вклучително и БНТ 4. Од друга страна, бугарските власти за најмали ситници испраќаат реакции и предупредуваат дека од македонска страна наводно се кршел договорот меѓу двете влади, па дури и бугарскиот премиер Петков телефонски интервенираше кај македонскиот премиер Ковачевски за однесувањето на комитите на јубилеот за Гоце Делчев, пошто МНР излезе со осуда и реакција. Од Сливница до Пирот. Доктор Христо Татарчев. Основател на Вътрешната македоно-одринска революционна организација. Гоце Делчев. Дамјан Груев. Кога беше договорено емитувањето на БНТ во Македонија, требаше да има реципроцитет, МТВ да оди на операторите во Бугарија. Сепак, ова не е испочитувано.